Луѓе мои, сега ќе правиме овде гараж тур. Во денешниот влог, луѓе, ќе правиме нешто наречено Spin Wheel Game. Тоа е како да гаѓаш со, како пикало да гаѓаш и предизвикот кај што ќе погодиш со стрелата, да го извршиш, ама ние тоа ќе го правиме малце поразлично, имаме едно шише вранец и од шишето ќе, ево, Никикс, рандом нека ми реши некои предизвици, тој не ги знае кои се предизвиците. А јас треба да извршам? А? Јас треба да извршам? Како сакаш. Ај, ќе видиме. Седум се, не се оно, не се една. Никикс ќе ми ги влече, ти тој предизвик што ќе се падне, јас ќе треба да го извршам. Така да се надам дека ќе уживате. Сега идеме да купиме нешто од Анхоч и се гледаме. Ево сум сега, луѓе, овде во Анхоч. Ево ги парите од YouTube. И сега со заработената плата да си купам. Шо ми вика гласот, бе? Сега со заработената плата да си купам, што треба да купам? Bluetooth слушалки. Така да, let's go. Bluetooth слушалки за смартфон. Не, помали. Мали? Да. Сега тие се врзани од слушалка до слушалка, ама бежично до телефонот. Каблевот ти оди зад, брат. Можеш. Има ти микрофонче на него. Јако е тоа, бе. Си Да. Ќе ги земам овие. Директно, баш. Нека имаш и бели и црни. Црни е тоа. Пријатно. Никикс е најјакиот камерман ever. Сајла е човекот. Најјаката фора. Сајла. Најјаката фора. Тоа е една многу јака идеја. Сега ќе извршам, само морам да средам мојот ранец и ќе одам да направам нешто прилично за него. Let's go. Ме напушти, си замина. Мислев ќе правам муабет малце. Многу сакам туристи. Ова беше лошо. Немојте да пречите вака на луѓе. Ретард сум стварно. Луѓе мои, сега ќе правиме овде гараж тур, мојата колекција од коли. Овде имам джип, таму имам моторен, таму ми се моите возачи, шофери, лични шофери, вежбет во возниот парк малце, знаете, за да бидат добри возачи, добри шофери. Така. Тоа е мојата колекција на коли. Ево, овде X6-ка на онаа, омилена ми е она. Ова X6-ка. Ево и ваму имам ова. Така, ова колекција на коли ми е од пред да почнам на YouTube. Лоу. Нема пари, од тогаш ми е ова колекција. Сега собрав пари од YouTube. Едно друго, се кренав и одма. X6-ка, Бенџо. Ова е мојот парк во кој што си играм кога ќе ми е досадно по некој пат. Секогаш кога ќе ми е досадно си идам овде. Така да сега малце ми се досади, треба да се хајпнам, така да се разиграм, да направам појак звук. Удобно. Да се пуштам. Мамо, види ме, мамо. Океј, овде е моето езеро. Значи, овој дел од езеро јас го имам изнајмено. Поради тоа што овде се моите бродови. Ајде се мои бродови. Значи, оној брод таму е малце постар, тој го купив пред година две и сега веќе крена парите, почнаа фучат, акаунтот на банка почна да се креват ненормално и го купив и овој брод овде. Така да, ова е мојот нов брод. Значи, овде налето, луѓе, идеме овде и правиме само овде главачка. Така да, сега јас ќе застанам овде. И ако ова видео собери 50 лајкови, последен влог идам и скокам од овде. За една недела нека е, ако уште не е лето, ше нема врска. Скокам од овде. Кат. Лол, сега ќе бев долу. Леле, која несреќа шо бе. Шо? Абе, за сантим не се спасив. Па не, за еден сантим долу ќе паднеш. Let's go, let's go, тука дуват ветро. Let's go, тука дуват ветро. Чекај да видам дали имам. Добар ден. Имаше ли луѓе овде? Не знам. Не знам, не знам дали е. Добар ден. Супер, вие? Супер. Види, море, шо убаво живееме, море, види, види, баба. Види, види, види. Алуминиум, облаци, вода, пена, камен, што немаме овде? Сѐ имаат овде. Луѓе, салфетки. Е, ова го имаат само на три места во Македонија, ова. Значи, го имаат во Дојран, во Ресен и во Охрид. Знаете зашто? Дека само таму имаат езеро. Преживееме? О, шит. Не знам дали ќе можеш ти да поминеш. Ќе можеш? Добро, let's go. Та-да-да! Добар ден. Ги снима во фатано. Моментот. Успеавме да поминиме сѐ. Уште последниот чекор. Сега, луѓе, од ова шише ќе го дам на Никикс. Никикс овде да извлечит. Од шише има внатре некој. И тоа што ќе карти. Тоа што има таму предизвици на некој начин, тој ќе треба да извлечит. Ма што, бе? Риче ова? Да, да. Еве, тоа прво ќе го извлечам. Ајде. Тоа што ќе се падне треба да го направам. Е, ама не можеш да прочиташ. Кинески, да, кинески. Да, да, снимам. Држи. Океј. Јас сум Супермен, треба да викам. Здраво, јас сум Супермен, треба да викам. Ево, ако разберете нешто. Чекај. Да фокусирам. Ако разберете нешто, О, како фокуси. Така, сега треба да дам на некој други да им речам: „Здраво, јас сум Супермен.“ Let's go, ајде да се претвориме во Супермен. И јас кој сум? Јас сум Супермен. Нема да накажам се. Ајде. Снимам, брат. Не снимате, мама. Добро, не? Се заебавам. После првиот предизвик, луѓе, одиме на следен предизвик, сега Никикс треба да извлечит овде, така да Никикс повели. Да влечиш, да видиме кој ќе е следен предизвик. Океј, пак јапонски. Водени се, брат. Држи. Ау, ау. Па се скини ми е сад. Леле, кој е? Шит. Анкета дали го знаете Џипи. А, го знаете ГП овде пишите. Ај, овде едва се гледате, пак е на кинески пишено. Треба да одам кај некои луѓе да ги прашам дали го знаете Џипи. Шампионе, како се добри? Леле, види. Може да ве прашам нешто? Може бе, бате. Дали го знаете Џипи? Кого? Џипи. Џипи. Да. Извини. Немој да снимаш, бате. После вториот предизвик, сега Никикс треба да влечит пак, али спуштив сите долу, држи Никикс, извлечи некој од овие, само пополека да пазиш да не се скинит. Но, зашто не можам? Кинески? Да се скине. Да не, да видиме. Ау, шит, се скина. Ау, шит, не. Ау, шит. Се кине дека водени се. Чишо со ова. Па кој ти рече водени? Добро, ево се чита нешто. Доволно колку да видам шо пише. Аха, сакате да ви купам точак? Треба да прашам луѓе дали сакате да ви купам точак. Ама зашто сите со прашање, евро, да нека се падне некој појаки што ги имам запишано. Океј, одиме на некој да прашаме дали сака да му купам точак. Сакате да ви купам точак? Луѓе, претходното нешто не се снимаше и ни се скина, ни се искина ливчето дека беше водено, заради тоа што сум јас талент. И остана уште еден последен челинџ. Значи, има многу други челинџи што ги имав напишано, ни Никикс немаше појма за нив. А, не е и ова, не е и ова, не е и ова. Не е и ова. Поука за друг пат. Исуши го шишето пред да стаиш. Ова не. Сам си го бараше. Сега, луѓе, одам да го направам и не последното нешто, туку предпоследното нешто за денеска. Ќе правам склеп овде. Така да. Овде на ова? Овде? Овде па ќе луѓе па. Дојде се време за последниот проект од овој влог. Време да направиме, ќе се шетам со лижење, не на кедо, ќе се шетам овде. И така. Ај, Ники, ај, Ники. Не сум таму, бе, ваму сум. Ај си. Ај си. На сигурно се додам. Да, да, ајде. Не, не ми се виде нешто пред мене. Ајде. Пандера. Осети, нешто ми се стебна. WTF, ненормални ни рече. Поне. Не, не, ова, па ќе знаеш колку е заебано. Тоа е тоа за предизвициве, сега што правиме? Ники, ќе се седнеме да играме кошарка. Луѓе, како што знаете, преска во влогов бевме и купив нови слушалки, ево ги. И ево ги, сега од паковање, сега читав упатство нешто. Сега ги конектирав, така да време за првиот тест, ќе пуштам музика од кај Никикс. Да ги наместам само. Ево се поврзи, мои фајлови. Од клинат сега ќе одбере. Ау, со велука, само јака ми е. Ота. Прво, знаеш како се слушат, не, не е нормално ова. Леле, ми се на тоа. Грмит. Добро, само можам вака да десам. Ево вака мислам дека треба да се. Вака по-добро. У, бака прасе, о! Па ќе може ќе се осети малце микрофонов. Да, дали ќе се осети на микрофонов? Мислам дека се слушаат малце. Ау! Луѓе, да не сме сега као реклама за Анхоч, ама слушалките се стварно добри. Ако сакате да ви оставам линк во дескрипција, отворите и видете ги. Грмет, значи грмет, Bluetooth се, батерија не знам колку утре, ниту еднаш не ги имам ставено на полна, сега беше првиот тест. Така, Ники, фала ти што ми го даде телефончето да се пушта музика и сега ќе малце да си поиграме кошарка. Така да, let's go! Брат! Слушалки грмет, бе, брат. Стварно не телепортира, ево, види кој шо има тоа, спортски сме. Oh my God! Чекај. Колку со се слушалки, брат, телеков нема секоја. Океј. Опасни се слушалки, значи. Ми го слекоја леков, замислете. Тој да, што да, мора да се види кој е нај, човек на цел свет. Се местиш, центрираш и само ото. Режија сечи. Кој е најјак човек на цел свет? Кој е најјак човек на цел свет? И се гледаме после. Луѓе, ние завршивме со играње кошарка, поигравме малце едно пола сат и сега си бегаме. Така, се надам дека ви се допадна влогов, ако ви се допадна, ставете лајк, ако не дислајк, да дојдеш на мојов канал и да не се субскрајбиш, исто како да одиш со авион да се возиш и да не се сликаш. Затоа, ако сте дошле, субскрајбете се, да стигнеме до 900 и се гледаме со следно видео многу наскоро. Чао!